Фала ти, Сања. Добро утро за сите. Лошо јашно се разбуди. Овој пат фестивалот Канга Епике ќе доаѓа под името Епикум, кој е исти фестивал. Али ова промена на ова име кошташе многу, да ви кажам право. Што припаѓа до фестивалот, продолжуваме, значи, трета година поред со рок песни и рок хеви метал ќе имаме нешто. Првиот ден нека почне јако, вака цврсто, па после продолжуваме со другите денови кои што имаат фолклор и други вида музика. Имаме настапувачи од Албанија, од Косово и од Македонија, кои ќе се водат преку бендот, професионалниот бенд, и исто така имаме поканети и моторџии од сите држави на околина, кои ќе доаѓаат посебно за овој концерт. Сметат дека е некој голем фестивал, така да и доаѓаат од сите земји. Очекуваме да имаме голем број на публика и исто така да се поминеме што е можно поубаво. Значи, на 19 август од 8 сатот почнува концертот со нашите уметници и моторџии. Така да ве чекаме. Хвала. Може ли имињата на учесниците да кажете? Да, диџеј Мисровски почнува од Албанија, доаѓа со пуштање музика, која е девојче од тука, од Варника. После Цени Кафеџиу ќе доаѓа. После ќе е Биби Почи, огромна звезда на рок музиката, на албанската рок музика. После ќе доаѓа Елина Сеитлари од Тирана, позната пејачка на хеви метал жанрот. После овие двата дечки кои што ги имаме се наши кумановски звезди на рок музиката, Филонеда Алиу и Шпен Латифи. Овие се настапувачите што ќе настапуваат на 19 август со жива музика. Нема плейбек.